Катадневно минливо преминување, повторливо движење од неколку секунди, автомобили, луѓе, свирежи на автомобили, повторлива врева. Брз поглед кон длабоката брза вода, едно безслушно ах од зелената милина во очите. Може би кратка размена на телефонски броеви и кој знае по кој пат искажано да се видиме на кафе и слични лаги. Чиниш прозаично бесмислен ритуал е животот на овој мост, но едни закони има светот, други поетот. Во рамките на тие закони, мемуарите на овој мост би биле исклучително духовно четиво во кое поминувањето од едната на другата страна семантички се поместува во една поимагинативна димензија, во која левото и десното се крајно релативизирани во однос на многуте возможни страни. Од тоа четиво градено од поетски параметри и прашлива асфалтска миризба, еден ќе прочита крик, извик, емоција, болка, восклик, лек. An everyday transient passing, repetitive movement of several seconds, automobiles, people, horns, noises, a quick glance at the running water and a soundless sigh from the green bliss within the eyes. Eventually, a quick exchange of new telephone numbers, and for the God knows what time the same old, let us grab a cup of coffee sometime, and similar lies. The life of this bridge would seem like a prosaically pointless ritual to some. But the poet conforms to different laws. Inside the frames of those laws, the memories of this bridge would be an exquisitely spiritual reading, whereby passing from one side to the other, one semantically shifts to a more imaginative dimension, where left and right are utterly relativized when compared to all the possible sides. In that reading material, built by poetic parameters and the dusty smell of the asphalt, one will read a cry, a shriek, an emotion, pain, exuberance, emotion, cure. Сеќавање на парче, запаметен наизуст стих, неколку различни такви, анекдоти за поетот што животот го дал за мир, вистини во кои еден автор метаморфозирал во перо и здив, биографски сечоци, се уште свежи сеќавања на 5000 гласноглаголници на човечката историја, 5000 поетски големини кои обединети на оваа сцена, половина век веќе доаѓаат светот да го прераскажат низ поезија, обединети да потсетат дека живот постои и помеѓу борбата да се преживее, помеѓу стремежот да се срушат зидовите, помеѓу копнежот да се створат преградките. Животот помеѓу сето тоа е како густ ликвид од сеќавања, што само преку возвишен јазик се преточува. Во тој ликвиден живот помеѓу премрежијата, овој мост преминува од празнословно асфалтско постоење во битие, кое е тука со возвишена смисла, поим што се клати помеѓу поетското и физичкото, за да ја изнесе пред светот универзалната порака која обединува и брише граници, и во која сите знамења се гушкаат, универзална порака која во себе памети и од таа меморија создава мостови и онаму каде што никој освен поезијата не се осмелил. A memory of a verse well remembered, or several of them. Anecdotes of the poet who gave his life for freedom. Truths in which one author through metamorphosis became a quill and a breath of air. Biographical pieces. Fresh memories of 5,000 speakers of human history. 5,000 poetic magnitudes who, united on this stage, have been coming for more than half a century to tell and retell the world through poetry. United to remind us that life exists even among the struggle to survive, between the yearning to bring down walls and the longing to create embraces. Life, among all that, is like a thick liquid of memory, translating itself from an empty, worded asphalt existence into a being which is there with an exalted sense, a notion that sways between the poetical and the physical,
to expose to the world the universal message which erases borders and unites, where the flags embrace one another, a universal message which in itself remembers and from that memory builds bridges even to places where no one but poetry dared before. Почитувани дами и господа, добре дојдовте на поетската манифестација Мостови, од која по 53 пат ќе свртиме грб на тривијалната повторлива минливост за сметка на најубавото од поетското изобилие кое деновиве се слеваше во Струга. Esteemed audience, welcome to the poetic manifestation Bridges, from where for the 53rd time we will turn our back to the trivial, repetitive transience and turn our focus to the greatest poetic abundance which poured over Struga. Манифестацијата Мостови ја отвораме со овенчување на лауреатот на Струшките вечери на поезијата за 2014 година, поетот Ко Ун. Го поканувам. We open the manifestation Bridges by crowning the laureate of Struga Poetry Evenings 2014, Mr. Ko Un. We invite Го поканувам председателот на управниот одбор на Струшките вечери на поезијата, господинот Славе Ѓорѓо Димовски, да му го додели златниот венец на Струшките вечери на поезијата за 2014 година на јужнокореанскиот поет Ко Ун. Now we invite the president of the managing board of Struga Poetry Evenings, Mr. Slave Gjorgo Dimovski, to award the golden wreath to the South Korean poet Ko Un. 아름다운 8월의 밤입니다. 반세기 동안 4,000명 내지 5,000명의 시인들이 참가한 이 놀라운 국제 시인 축제 스트루가 포에트리 이브닝스에 나도 와 있습니다. 그동안 48인의 세계 각처의 시인들에게 주어진 이 황금 화환상의 명예를 올해의 내가 이어받았습니다. 3일 전 마케도니아 공화국 이바노프 대통령께서는 나에게 말했습니다. 스트루가의 오흐리드 호수에서 시작하는 드림강의 이 청정한 물은 흘러 지중해와 대서양을 건너 멕시코 만해까지 도달한다고 말이죠. 나는 이 말에서 암시 받았습니다. 바로 이 드림강의 시작이야말로 시의 표준점이라는 사실을 깨달은 것이 그것입니다.
이 드림 강물로 흘러 지중해 대서양뿐 아니라 홍해, 아라비아해, 인도양, 태평양으로도 갈라져 흐르는 강물의 운명처럼 이곳의 시정신이 세계 각 대륙으로 번져나가는 일이 바로 스트루가시 축제의 사명일 것입니다. 또한 나는 이곳 오리드 호수 위에 한점 바람이 편서풍으로 발전해서 내가 사는 저 동아시아의 하늘에까지 이르는 그 머나먼 바람의 길이 바로 시의 길임을 알게 됩니다. 세상에 상을 강물이 시작하는 다리 위에서 봤다니요. 더구나 시의 다리 위에서 말합니다. 감사합니다. Ова е прекрасна августовска ноќ. Јас сум тука на струшките вечери на поезијата, на кои околу 5000 поети од целиот свет учествувале преку половина век. Јас ја наследив честа на златен венец за ова година, кои досега се доделени на 48 поети. Пред 3 дена, кога бев на средба со преседателот Ѓорѓе Иванов, тој ми кажа дека јагулата во реката Црндрим патувала заедно со чистата струшка вода, почнувајќи од реката Црндрим, па во Јадранското море, па во Античкиот океан, стигнувала до Мексиканскиот залив. Неговиот збор ме проосветли. Тоа е дека почнувањето на реката Црндрим е сушност почетна точка на поезијата. Како што реката Црндрим ја носи својата судбина, која тече и се шири од тука па низ Медитеранот, па Индискиот океан, па Црвеното море, па Арапското море и до Тихи океан, така струшките поески вечери ќе ја носи важната мисија да го расшири својот поески дух низ сите континенти. Исто така научив дека патот на ветрот кој патува од небото на Огриското езеро стигнува дури до небото над Источна Азија. Тоа е патот на поезијата. О, Боже, каква голема чест имам да бидам награден на токму овој мост, од каде почнува реката Црндрим, мостот на поезијата. Ви благодарам. 죽은 시인들과의 시간, 우리는 우주의 한 지방에 있다. 어느 때는 무지막지한 황야였고 어느 때는 자궁인 곳. 지금 우리는 하나하나의 살아있는 시만이 아니다. 이곳에서 우리는 살아있는 시인과 다른 무엇으로 된 낯선 오지이다. 어떤 소리도 소멸의 경계를 넘지 않는다. 어느 때는 몸이 무겁고 어느 때는 몸이 마음보다 가볍다. 죽은
시인들의 영혼이 우리 각자의 몸속에 들어와 지친 날개를 접고 깃들었다. 무겁다. 나는 나 이상이다. 나는 나 이상이다. 또한 너는 너 이상이다. 우리는 우주의 방언으로 노래하고 죽은 시인의 새로운 모국어로 노래한다. 시작은 혼자였으나 다음은 함께였다. 짐이 가볍다. 거대한 파도 기둥이 치솟으며 소용돌이 치다가 다음날 아침 가라앉을 때 그동안 숨어버렸던 갈매기가 공포 끝에 나타나 더 이상 벌벌 떨지 않고 가장 세련된 원을 그리며 날아오를 때 그는 죽었다. 누군가가 그를 시인이라고 수군거렸다. 하루게 느리게 진화되는 내장처럼 길었고 또 하루가 막 태어난 갈매기 새끼의 날개처럼 짧다. 죽은 시인의 남은 생애가 우리 각자의 난생 설화의 생애 가운데 자리 잡았기 때문이다. 고도 5,000m 병원 위 상공, 바짝 마른 티벳 갈매기가 날고 있다. 아주 옛날 한 대륙이 달려와 부딪혔을 때 그때까지 찬란한 바다였던 그 일대가 히말라야가 되어버렸다. 갈매기는 바다를 잃어버렸다. 마구 소리쳤다. 갈매기 2세, 갈매기 12세, 혹은 갈매기 1302세. 다음이 있다. 다음이 있다. 소리들은 마침내 노래가 되고 시가 되었다. 그리하여 우리는 하나하나의 살아있는 시인이었다. 또한 하나하나의 살아있는 시인만이 아니라 이 세상과 이 세상 이후에도 하나가 아닌 셋이고 일곱이고 열하나이지 않으면 안 된다. 우리가 오고 우리가 가는 시간의 관능이 우리이다. 지금 누구를 위한 추도는 누군가가 우리 하나하나를 추도할 때와 함께이다. 우리가 이곳에서 만나는 이 일은 이곳 이후의 여러 곳에서 수많은 이별과 죽음의 풍경을 남기는 일이다. 여기다. 우리들의 오지에 호수가 있다. 수상하다. 눈 감기 전과 눈 감은 뒤의 수면에 하얀 수련꽃 떠 있다. 누구를 위한 만가를 써보지 않은 시인은 불행하다. 우리는 그런 불행을 지고 이따금 새로운 만가를 써야 한다. 지금은 연가의 다른 이름이다. 꽃이다. 아, 슬픔이 필요하다. 호수는 그 자신의 태고적 바다를 기억한다. Време со мртви поети. Ние сме само во една област од Вселената, напати зверска дивина, напати утроба. Тука секој од нас не е само посебен жив поет. Тука сме непозната провинција составена од мртви поети и нешто друго. Никаков звук не минува отаде границата на пустошот. Нашите тела се напати тешки, напати полесни од срцата. Душите на мртвите поети навлегле во секое наше тело. Стежнуваме. Нема повеќе отколку што сум. Вие сте повеќе отколку што сте. Пееме на дијалектот од Вселената, на новиот мајчин јазик од мртвите поети. Почнавме сами, па се здруживме. Нашиот товар е лесен. Кога далгите експлодираат од огромни столбови и вријат лудо, па потоа следното утро пак да се смират небаре галеби, кога полни со ужас од засолништата полетуваат, а штом трепетот мине,
пруго ревивнати рисаат најпрефинети кругови, тогаш умира некој поет. Се слуша шепот. Напати денот е долг како црево што бавно се свива. Напати денот е кус како крилца на штотуку испилен галеб. Оти остатокот од животот на мртвиот поет се таложи во срцата на нашите животи, изведени од митот што квачи јајца. Во празнината над висорамнината од 5000 метри лета сув, испиен тибетански галеб. Многу, многу одамна, овде се сретнале два континента и се судриле. Потоа просторот што пред тоа бил пенливо море, се престорил во Хималај. Галебите го загубиле својот океан. Пискале гласно. Овие галеби мора да се некое друго, 12-то, 1302 поколение. Дошло следно време, па друго следно време. Конечно, писоците станале песни, стихови. Така, секој од нас е жив поет. И не само посебен жив поет, туку тројца поети, 7 поети, 11 во овој свет и во тој по него. Ние сме чувственоста на времето во кое доаѓаме и заминуваме. Кога спомениците што ги креваме за други души се исти со спомениците што други ги креваат за секој од нас. Нашата средба овде мора да остави сцени на многукратни разделби и умирања во разни други места, не само овде. Еве го, во нашата провинција има езеро, прекрасно. На водената површина, пред и под човек да склопи очи, гледа кај плови лотосов цвет. Бездушен е поетот кој не напишал елегија. Понекогаш треба да се потисне таа бездушност и да се напише нова елегија. Тоа е сал друго име за љубовна песна. Цвет. Да, неопходна ни е тага. Езерото е налик на древното море. Time with the dead poets. We are in one region of the universe, sometimes a monstrous wilderness, sometimes a womb. Here, each of us is not just an individual living poet. Here we are, an unfamiliar backcountry that composed of living poets and something else. No sound passes beyond the boundaries of extinction. Our bodies sometimes feel heavy, sometimes lighter than our hearts. The souls of dead poets have entered each of our bodies, folded their weary wings, made their abode. We grow heavy. I am more than myself. You are more than yourselves. We sing in the new universe's dialect, in the new mother tongue of dead poets. We began alone, then we came together. Our burdens are light. As waves in huge columns exploded aloft, swirling madly, then next morning settled again. As gulls emerged from hiding, terror ended, no longer trembling, went soaring aloft, drawing the most refined circles. One died. A poet, someone whispered. At times, a day was as long as a slowly evolving intestine. At times, a day was short, like a newly born baby's gull's wings. Because the dead poet's remaining lifetime has settled at the heart of each of our lives, born of the egg myth. In the void above high plateau at 5,000 meters, a dry, gone Tibetan gull is flying. A very, very long time ago, a continent came rushing near, collided. Then the area that had been once a sparkling sea turned into the Himalayas. The gulls lost their ocean. They cried aloud.
these girls must be second generation, 12th generation, if not 132. A next time comes. A next time comes. Their cries finally became songs, became poets. So each of us is a living poet. And not only individual living poets, but 3 poets, 7 poets, 11 in this world and the world after. We are the very sensuality of the time in which we come and go. Now the memorials we make for other souls are one with the memorials someone else will make for each of us. Our meeting here is bound to leave scenes of multiple separations and deaths in many places, not only here. Here it is. In our back country there is a lake. Amazing. On the water's surface, before and after we close our eyes, a white water lily is floating. Wretched is the poet who has never written an elegy. We must sometimes shoulder that wretchedness and write a new elegy. That is another name for a love song, a flower. Yes, we need sorrow. The lake remembers its ancient sea. Konstantin! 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 Почитувани, наградата Браќа Миладиновци е награда која се доделува уште од првите изданија на Струшките вечери на поезијата за најдобра поетска книга помеѓу 2 изданија. Оваа година честа да ја понесе оваа награда и припадна на поетесата Вера Чајковска за поетската збирка Моите веди. Го поканувам председателот на жири комисијата за наградата Браќа Миладиновци, професор доктор Елизабета Шелева, да ја додели плакетата. The award Miladinov Brothers is an award which has been given since the earliest editions of Struga Poetry Evenings for the best poetic word among 2 editions. This year, the honor of receiving this award goes to the poet Vera Čajkovska for the poetic book My Vedas. Now it is our honor to invite to the stage the president of the jury commission for Bratja Miladinovci Award, Professor Dr. Elizabeta Sheleva, to present the award. Please step to the stage. Изразувам благодарност на жирито и на Струшките вечери на поезијата. Ги поздравувам сите говорители и слушатели на Поезија вечерва. Пред излезот. Пред вратата на излегување, од стравот од очекуваните искушенија, моите стихови почнуваат да треперат, да изродуваат мали и незаштитени нешта или суштества, лелеави или сјајни во својата минливост, непогрешни или непредвидливи во својата улога во големите слики. Почнувам да ги изговарам, свеќа под иконата или во излогот, зрноплод, ружа, тиква, мачка и бунар со свежо огледало во градината, елен сплетен со горските гранки,
Сирот клован пред ненаситната публика, парталав скитник крај оградата или крстопатот. Сите тие далеку од совршените согласности на звуците во фугите и патетичните симфонии. Сите блиски до моите тегобни спомени. Сите блиски до моите рани светли творби. Сите јасни символи за спојување со потеклото. Благодарам. In front of the exit, in front of the door, on the way out, from the fear of the expected temptations, my verses started trembling, begetting little and unprotected things of being, billowing or shiny in their own transience, unerring or unpredictable in their role in the great images. I begin to utter them, a candle under the icon or in the shop window, grain fruit, rose, pumpkin, cat, and a well with a fresh mirror in the garden, a deer entwined with the forest branches, a poor clown in front of the insatiable audience, a tattered vagrant by the fence or by the crossroad. All of them far from the perfect harmony of sounds, in the fugues and pathetic symphonies, all of them close to my burdensome memories, all of them close to my wounds, bright creations, all of them clear symbols for a union with the origin. Почитувани дами и господа, го повикувам директорот на Струшките вечери на поезијата, господинот Мите Стефовски, да ја додели наградата Мостови на Струга, кои Струшките вечери на поезијата ја доделуваат заедно со УНЕСКО. Го повикуваме и господинот Хариман, добитник на наградата, да ја прими. We would like to invite the director of Struga Poetry Evenings, Mr. Mita Stefovski, to present the Bridges of Struga Award with the Struga Poetry Evenings Award in cooperation with UNESCO. We would also like to invite this year's recipient, Mr. Harriman from Great Britain, to receive the award. Please step up to the stage. Dobro večer. This is a tremendous honor, and I'm very grateful. This poem is called The Discovery. A Saturn V sheds her heavy feathers in the smoke, a rising asterisk of light. The tank, pencil slim, gimbals, twisting through the portal between us and the airless shallows of our immediate orbit. The second stage too falls away, and for a split second, the pilots are blinded by a vapor hotter than lightning, only to open their eyes in the uninterrupted night. It is so very still up there. Mission control becomes wind, your own hands the horizon. The difference between day and night in the humming of lights and a sense of home, nearer than a fireproof flight plan, nearer than freeze-dried blueberries, the sound of your own heart in the night time. A picture in crayon from your son which says, "Daddy," with the moon drawn in purple and an arrow for guidance. Thank you. Откритието. Сатурн 5 ги отфрла тешките пердови во чадот. Звездичка од светлост што се издигнува, резервоарот, слаб комолив, кардани се извиткуваат низ порталот,
помеѓу нас и безвоздушните плиткости на орбитата најблиску до нас. И вториот степен се одвојува и за краток миг пилотите се заслепени од парејата пожешка од гром, за да ги затворат очите кон непрекинатата ноќ. Колку е мирно ваму горе, контролата на мисијата станува ветер, рацете ти стануваат полунебие. Разликата помеѓу денот и ноќта е во брмчењето на светлата и чувството на дома, поблиску од огноотпорен план на летање, поблиску од боровинки исушени и замрзнати, звукот на твоето собствено срце во ноќното време, слика со креон од синти, каде пишува татичко, со виолетово нацртана месечина и стрелка за правец. Почитувани, продолжуваме со серијата поетски читања. Го повикувам Албен Бала, Албанија, да продолжи со градење на поетскиот мост. Respected guests, we continue forward with a series of poetic readings. Now it is my honor to invite Alban Bala from Albania to read his poem. Struga, mirëmbrëma Struga. Kjo shtëpi bujare dhe fisnike dy herë shtëpi për mua sonte. Dobro veče Makedonia. Good evening Macedonia, home of poetry and proudly gifted crowns of arts also. Kjo këngë është shkruar në 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. In fact, flet për pak më shumë se kaq. The song was written on the 100th anniversary of the Albanian independence, but it tells a story that is worth to many. E lirë ishte fitoria, por I lartë që çmimi që paguam në kujtim të një lufte pa fund. Ne veç sa u lodhëm, kur nuk u thyem, por edhe armiq tan asnjëherë s'u mundën. Ky këmbë ishte një djep pa foshnje, një shtëpi ku me këngë ja zum fytin uris e dëshpërimit. 100 vjet janë pak për ta harruar lirin, por jo atë gjatë sa duhet për ta mbajtur mend mirë. Liria as kisht lindur kur ne erdhëm këtu. Ne e njohëm atë kur e humbëm, atë ditë plot diell. Dhe pushtuesit I patëm bari e bujq të mirë, që ngjanin gjithkujt rreth kaman, bi gjuhësh të çuditshme. Na thanë se donin ta ndanin jetën me ne, ata na e morën jetën. Fushat e pamata të mbjella me gzim. Kuaj tan ju bindën për shpërimave tyre të ëmbla, për gdheljeve. Fëmijët tan u marrosën pas lodrave të fëmijëve të tyre. Çdo armik e njohëm ca më mirë nga pushtuesi pas tij. Ata kur nuk reshtën sardhuri këtu, si një stin e keqe. 100 vjet mund të jenë kohë gjatë ose e shkurtër, për sa di, por për lirin, dasht Zoti, kjo qoftë veç një filesë. Faleminderit. Pesna za nezavisnost. Ефтина беше победата, а скапа цената што ја плативме на споменот од бескрајната војна. Никогаш не бевме поразени, само уморни. Такви беа и нашите непријатели и противници. Оваа нација беше лулка без бебе, куќа каде песна ги замени гладот и очајот на масата. 100 години е малку време да се заборави за слобода, но сепак недоволно долго за да се памети. Слободата не беше родена кога првин дојдовме овде. Научивме за неа кога ја изгубивме еден сончев ден. И нашите освојувачи беа земјоделци и овчари. Изгледаа исто како и сите останати. Бедно се облекуваа и чудно зборуваа. Рекоа,
Сакаат да го делат нивниот живот со нас, но ни го одзедоа нашиот живот. Нашите бескрајни полиња раѓаа радост. Нашите коњи кои се покоруваа на нивниот сладок шепот и допир. Нашите деца ги сакаа играчките на нивните. Најмногу научивме за нашите непријатели од следните непријатели. Никогаш не престанаа да доаѓаат овде, не баре лошо време. 100 години, може би е малку или многу време, ако јас се прашувам. Но, дај Боже, нека е само почеток кон слободата. Les Викс, Австралија. Dobro večer. Rakoteji Zaporova Sita Yazid. Calibrated. Feed the stairs. Roll the corridor like your last smoke at the edge of lamps. Someone chose this wacky orange for the waiting room. An array of tests, military language, cancer is coming, cancer has gone, moles bloom on atom geography. Amidst a darkling fever, we delve. Double barrage, his cinched Levi's, our bones aren't a cage, armour, defence, those constructs our words have mortared in around, the pledge of mortality. No one would vote for this, but it's ours. The pitch of our dried mouths, we dandle children, parents, livers and lives. Beside me, she came all the way from Singleton. Her husband is the shepherd of those dawdling optimisms. Raised voices from consult room 2. A teenager, frankly pissed off, won't stop anything. This is family too. Sometimes we pretend a gang. Don't discuss the spirit or the spit. Our words are like the bubble in the level. They quip and quaver while we discuss the improbable mathematics of wellness, scriptless. There is a revelation over lunch, a numinous ginger chicken. We will carry on for a time longer across scarred Formica, our love. Yes, those words emerge easier now. We'll carry on for a while longer across scarred the jostled queue of next days will all be worth the wait. Blood comfort serves, and that is the test. This is the answer. Saka Macedonia. Калибрирано. Нахрани ги скалите, свитке го ходникот, кода ти е последна цигара на ќошов од ламбите. Некој одбрал дречливо портокалова зачекалнава. Цел строј тестови, армијски јазик. Ракот доаѓа, ракот си замина. Младежите цветаат на атомска географија. Среде стемнувачка треска копаме. Двоен баражен оган, неговите врзани левиски. Коските не ни се кафес. Оклоп, одбрана, овие созданија нашите зборови ги малтерисале околу заветот на смртност. Никој не ќе гласа за ова, но наше е. Гласноста од нашите исушени усти. На колено нишкаме деца, родители, дробови и животи. Крај мене дојде дури од Синглтон. Мажот е овчарот на тие безделнички оптимизми. Гласни гласови од соба за консултирање. Тинејџер стварно изнервиран, нема да сопре, ништо. И ова е фамилија исто. Некогаш се преправаме.
банда. Не дискутирајте го привидот или плунката. Зборовите се како меурчето во либела, се превртуваат и треперат, дури дискутираме неверојатни математики на велнесот. Недоговорени. Откровение сред ручек. Божествено пиле со ѓумбир. Ќе продолжиме уште некое време. Врз лузносан ламинат љубовта наша, да, вакви зборови лесно никнуваат сега, не може да се изгнаси. Растурканата редица на следните денови ќе го оправда чекањето. Крвта и служи на удобноста. И тоа е тестот, ова е одговорот. Anar Rzajev, Азербайджан. Добрый вечер, дорогие друзья. 56 лет тому назад, в 1968 году, мой отец, известный азербайджанский поэт Расул Рза, участвовал на этих поэтических вечерах. Я благодарен тем, кто пригласил меня на этот замечательный праздник поэзии. Я прочту стихотворение на моем родном языке. Никто не поймет, но зато стихотворение короткое. Kimdir çalan kapımı? Rüzgar mı? Acel midir? Zulmetlerden uzanan bumbuz soğuk el midir? Günler bir bir tökülür güzün yaprağı kimi. Gece çökür aleme tabut kapağı kimi. Karlı kış gecesinin beyaz karanlığında, ömrün ahır çağında, sonuncu durağında, könül yine çırpınır bir umut sorağında. Sanki Novruz gülü tek açacak mezar üstte galaklanmış ekliller. Sanki gider gelmezden bir de geri dönecek eriyip iten iller. Geceler, hatireler, ulduzlar tek sayrışır. Talih öten günlerle gah küsür, gah barışır. Hatirelerdir ancak geceler bize kalan. Sonra seher açılır, hayat adlı bir yalan. Sağ olun, спасибо. Последната песимистичка песна на 20-тиот век. Кој тропа на вратата? Ветрот или смртта? Дали е тоа ладната рака што се протега од угнетување? Деновите едно по едно паѓаат, како последните листови од есента. Како капакот од ковчег натежнува ноќта низ светот. Во белата темница на една снежна ноќ, со љубопитна надеж, срцето повторно се залажува во последната доба од животот, во последната станица. Ке расцветаат рози над гробот, како на Ѓурѓовден. Ке расцветаат сите венци, како да ке се вратат од едно големо прогонство изминатите стопени години. Во ноќта спомените треперат како звезди. Судбината еднаш се смее, друг пат се лути на изминатите денови. Само спомените се единствени, кои секоја ноќ остануваат кај нас. Потоа се отвораат мугрите, живот наречен лага. Жао Си, Кина. Good night, everybody. I love Ohrid Lake. I love Stuluga. Okay, let me read a short poem, Home. Since poets are all homeless, only poetry itself is the home.
only great writers, great poets are our parents. 家，给布鲁诺·舒尔茨等。你是某个我从未见过但天然喜欢的东西，漂移着的黑森林里，突然蹦出的光的小镇，温暖、耀眼，毫不节制，如此性感的行走路线穿越我，悬停身后，一张巨大的灵魂蛛网无法言传的牵连，搬运着一条条充满归属感的小镇街道。3倍惊人的嗅觉在4月晚风中闻听，高大的幽灵们曾在每一条街后住着的，多少世代中我的每一个似曾相识的异乡亲人一一升起，至今仍如正午骄阳，投思想的沉沉阴影与一览无余的大地。Thank you very much. Дом. Ти си нешто што не сум го видел порано, а вродено го сакам. Град на светлината набрекнува од лебдечка црна шума. Топол, блескав, без никакво ограничување, толку секси пат. Поминува низ мене, закачувајќи позади огромна душевна пајажина со неискажливи врски. Ја поминува секоја улица од градот полн со чувства на припаѓање. Во ноќните ветриња на април, тројна остра миризба. Се шири, ги слушам. Надвиснатите фантоми, моите дамни дежаву земјаци кои никогаш не живееле на некоја од улициве, во генерации, се креваат еден по друг. Се уште се високо горе, како пладневни сонца, фрлајќи дебели сенки врз мислите на нескриената земја. Jürgen Jankowski, Германија. Dobry wieczór. Guten Abend, Struga. Devast. Krater, wo einst Wiesen wogten. Vor dort vergast Felder ringsum. Und auf Halden, Mauern gleich, zu unterstes, zu oberst gekehrt. Geflutet werden soll nun aber die Ebene der Gruben, umhüllt mit warmen Ufersanden, bepflanzt all die Welle weit. Wie gern würde ich über Grünes, Feines, Neues streichen, doch es ist mein Fühlen, das taub fiel längst. Благодарю. Пустош. Кратери, каде некогаш ливадите ткаеа, изгорени и запустени од горивото се сите ниви наоколу. И на купчињата како на зидови, подлогата доаѓа прва, потем горниот дел. Но сега рамнината од таа бездна ќе биде поплавена, прекриена ќе биде со песочен брег, засадени ќе бидат сите ендеци. Би сакал да талкам по некои зелени, некои нежни, по нешто ново. Но тоа е мое чувство, оглувено од одамна. Ерик Линдерн, Холандија. Goedenavond, Sturga. Good evening. Legitimaties. Waar het om gaat is niets dan dat het ergens klopt. De mogelijkheid een onderdeel te zijn. Te behoren tot een gezelschap, een verzameling. Mensen die zich omkleden tussen de lage heggen en het prikkeldraad aan de duinrand. Speelkaarten vallen op een handdoek in het zand. Het proviand onder lappen in een rieten mand. Een ingegraven fles van het distilleerbedrijf waar een van ons die dag heeft gewerkt. We rennen
Als iedereen naar de zee en weer terug, omhelzen wat in elk gesprek achterwege blijft bij het afscheid en weten ons troosteloos als in een tram de bestuurder zijn haltes afroept tegen zijn enige passagier. Идентитети. Важно е само дека некако правилно е да можеш да бидеш дел, да припаѓаш на друштво, на множество. Луѓе кои се менуваат помеѓу ниските живи огради и бодликавата жица на врвот на дината. Карти за играње паѓаат на пешкир во песокот, храна покриена во плетена кошница, закопано шише од визбата каде еден од нас работеше тој ден. Трчаме како сите други кон морето и назад повторно. Го подчукнуваме песокот од чевлите на патеката. Го прегрнуваме тоа што останало во секој разговор, кога се разделуваме. И знаеме дека сме сами, кога возачот на трамвајот му ги покажува постојките на самотниот патник. Хава Пинкас Коен, Израел. Добър вечер, Струга. Я сакам Струга, я сакам Македония. Фала ви много. I would like to read a poem. It's a love poem, and the name is explicitly name, which means the sacred and secret name of God. שם מפורש. כולם כבר הלכו אל ההר ומחכים. מחכים לראות בשקט רב מחכים. שלא כמנהגם, גם החמורים, גם הגמלים. בשקט הזה ציפור לא צייצה. גם ילדים על כתפי אבותיהם. והשקט רב מנשוא, כמו לפני דבר נורא וגדול, ואני עוד רציתי להספיק ולתלות את הכבשים, לעשות זמן לעצמי לתקן ריחותיי, וחיממתי את החלב לתינוק שלא ירעב, שלא יבכה חלילה ברגע הלא מתאים. כמה זמן עד כלות הציפייה? שתתייבש הכביסה והתינוק מה? איש לא ידע. ואני ראיתי שרוח קלה כמו נשימתו של איש ישן עברה בכבשים וניפחה קרסה של כותנתי ומפת השבת הייתה מפרש לבן באמצע המדבר ויצאנו משם על התכלת הרחק למקום בו נפרוט רימונים ונאכל עסיסם למקום בו לאהבה שם מפורש. Експлицитно именувана. Сите веќе отидоа до планината. Чекаа. Чекаа да видат. Многу стрпливо чекаа. Дури и магарињата и камилите се необично мирни. Во тишината ни птица не цвркоти, ниту деца на рамена татковски. Тишина неподнослива, како пред нешто големо и страшно. А јас се уште сакав да ги обесам малиштата на сушење, да одвојам малку време за да се освежам. И го згреав бебешкото млеко за да не гладува, да не заплаче, не дај Боже во погрешен момент. Уште колку дури се сврши. Чека малиштата да се исушат и бебето исто. Никој не знаеше. И видов едно лесно ветре, како здивна заспан човек, што помина низ испраното, дуејќи го стомакот на мојата ношница и чаршафот за сабат стана бело едро среде пустина.
и заминавме оттаму врз синото, далеку, до едно место каде отворавме калинки и сокот им го пиевме. До едно место каде љубовта е експлицитно именувана. Сонет Мондал, Индија. Hello, Macedonia. Before I start anything, I must say Macedonia is beautiful, Struga is magical, and Struga Poetry Evening is like a pilgrimage of poetry. So, about my poem, we assign the term journey to life. But it isn't merely a journey. In this poem, I'm not representing any culture, any religion, any country. It is all about our existence from a seed of innocence to that level of understanding where we ourselves are responsible for the complexities in our own life. And sometimes we desire a rebirth, but we have no choice. So here's the poem. From dormancy to life. Amid frequent storms, chased by falling glaciers, the seed of rebirth waits in the shade of an old hill, glaring at the foothills, punched and kicked by circling waters. Childhood will be a swim, and the destination may be doom, clay-filled riversides, or dormancy forever. Born latent inside the womb of a new moon, it has leaped out of the cradle of trap. Now, childhood, it has learnt the art of befooling, foraging sustenance through sleeping rocks. Thank you. Од зачмаеност до живот. Меѓу бројни луњи гонето од лавина ледници, семето на природбата чека во сенката на еден стар рид. Блестејќи во предгорието го обиколиле води, го трескаат и удираат. Детството ќе биде пливање, а целта може да биде пропаст. Речни брегови полни глина или зачмаеност за секогаш. Родено притаено во утробата на нова месечина, скокнало од лулката на замки, научило како се мами, пребарувајќи за храна во заспаните карпи. Мари Кашиваги, Јапонија. Good evening, beautiful Struga. 蜜の音の響く限りに、リンゴ、外へ行く。蜜に破られてゆく。揺らされて、蜜が私という。蜜と蜜の合わせ目、歌われてしまう。リンゴが蜜に触る。花の見たものが響く。
内部から忘れられるために外へ咲く花。咲く姿の見えない蜜。雨の芯に入って地上に打ちつけられる蜜。匂いに花が遅れる。方角がわからない。外を済ませている。外に出られなかったものの糖度。隣にいるように思って花が開く。別のものになりながら咲くことを。Ябълко, кое расте нанадвор, е разделено од нектар што бликнува. Допрено до нишање, нектарот вели јас. Нектар среќава нектар, присилен во пеење. Јаболко допира нектар. Тоа што цвеќето видело, одекнува. За да биде заборавен однатре, цветот се открива нанадвор. Расцутува нектар невидлив. Миризливи траги од цвеќиња дезориентираат. Нектар влегува во срцето на дождот, да биде шибан по земјата. Сладост на чуваното во внатрешноста, дури се чистела надворешноста. Чувствувајќи ти го присуството, цветчињата си ги отворам. Во желба да расцутам, да бидам нешто различно. Влада Урошевиќ, Македонија. Добро вечер. Песната што сакам вечерва да ви ја прочитам е всушност едно прашање за кое сигурно сите се сеќавате од училишните клупи. А тоа е, што сакал поетот да рече со оваа песна? Што сакал поетот всушност да рече? Дека песната не е песна, туку шума. Дека листот хартија е молња и дека моливот на масата станува рудник на јаглен секоја вечер. Што сакал поетот всушност да рече? Дека вечерта не е вечер, туку поплава во која тонат куќи, дека куќите се гнезда и дека жената станува птица
откако ќе се свлече. Што сакал поетот всушност да рече? Дека птицата не е птица, туку цвет фрлен в небо, дека небото е капка вода и дека реката е животно што лази место да тече. Што сакал поетот всушност да рече? Дека животното не е животно, туку облак што плови над море, дека морето е хоризонт што спие и дека може да го разбуди само остров или глечер. Што сакал поетот всушност да рече? Дека глечерот не е глечер, туку прозорец што кон Вселената гледа, дека Вселената е дете, а земјата во неговите раце распукан костен во зимска жар печен. Што сакал поетот всушност да рече? Дека костенот е земја, земјата животно, животното куќа, куќата рудник, рудникот молив, моливот збор, а зборот мудрец, на кој значењата му излегуваат на пречек. Богомил Ѓузел, Македонија. Добра вечер на сите. Човек во себе згрчен. Цел живот згрчен во кујнското ќоше крај огништето, па дури и кога имаш цела куќа, се пикаш сам како дух во шише. Како во тесна, надрасната облека, со секое движење под строга контрола, нешто да не удриш или скршиш, па да се повредиш себе си или блиските. Дури и малку подгрбавен, сабјата ако замавне, да ти ја отсече само замислената грба, или ако случајно ти се подкрши ноктот, да се преживее како црна под ноктица, бескрајно да се криеш во стапици од собствените остатоци. Но затоа пак, на сон, да шеташ со денови крај пловни реки по широки булевари, да јаваш со секое влакно настркнато по степи и прерии, да се возиш бескрајно, без скоро да стигнеш на целта, особено без кошмарот на предвременото враќање во домот претрупан со предмети, во сокакот од малата татковина, без ничија освен татковата вина и мајчината што тамо те родила. Затоа и при учениот кенгурски скок со бовчата во стомакот дур до Австралија, а не во када со згршени раце и краци, како во утроба, туку во океан, за да се размавташ како октопод и со пипалата да и продреш во секоја пора на земјата, па и да бидеш загушен од нејзините цврсти прстени. Како црв од илјадници членови и секој од нив, дури згазнат, да може да почне нов живот. Благодарам.
Делвина Керлику, Македонија. Dear Mayor of Municipality, keep calm and listen Albanian language. Ujrat puqen. I ëmbël është lumi im, andej nga vi. I njelmët është deti këtu ku jam, dhe largësia në ndan. Shpirtra qiellit pa kufi fluturojnë si bulbardhat mbi detin tim, liqenin tënd, lumin ton, dhe shpirtin ma qetësojnë. Malin për ty se që ma trazojnë, uj rjedh trupit tim me rëmbim, zbut gjithë shka të acaruar, shqim. Vinë lumend andej këtej, e puqen si të përmaluar, e qmalen si të dashuruar. Unë shkrihem në detin e bukuris, base heq malin e dashuris. Zhita dorën e bartë në detin e zi, mblodha guaca që përqen ty, kyqi ati kujtim e malëngjim, veç jo largim, veç jo trishtim. Faleminderit. Водите се сретнуваат. Сладка е реката од каде јас доаѓам. Солено е морето каде сега се наоѓам. И далечината не одвојува. Не одвојува. Душите по небото без граници си летаат, како галебите над моето море, твоето езеро, реката наша. И на душата спокој му подаруваат. Копнежот за тебе ми го разбудуваат. Водата по моето тело тече замаено. Смирува за миг се што разгорено. Реките доаѓаат од сите страни и се сретнуваат трогателни и се прегрнуваат како влюбени. Јас се топам во морето на убавината. Ги потопив белите прсти во црното море. Собрав школки што ти ги сакаш. Само разделба не. Само тага не собрав. Чарлс Флорес, Малта. Good evening, happy people of Struga. Thank you so much for your hospitality. Isħaħar ta' ħajjitna. Ara l-bieraħ, ma stajċ. U l-warda bkiet in-nida tlellex, fajn ix-xemx musfara ta' filgħodu. Ara l-bieraħ ma stajċ. U l-għeneb bekk għaddem ħamrani ġewwa flix kentu għalli jimxu bħas-soldati. U għax illum nista' u inti tista' wkoll. Id-dmuħ bħaleb minn xfar il-wart tal-ġonna. U l-ħeneb ras. L-imbid sarħal l-indardar. Għax nistgħu ma jistgħux isħaħar ta' ħajjitna jiġu jaqsmu magħna dawn l-ġubijiet. Thank you very much. Волшебниците на нашиот живот. Ете, вчера не можев, а цветот ја исплака светкавата роса наспроти жолтеникавото сонце утринско. Ете, вчера не можев, а гроздовите ја исплакаа црвеникавата крв во шишињата долги и во од како војници. И затоа што денес можам, и ти можеш исто така. Солзите чинис исчезнале од рабовите на цветовите во градините и грозјето станало горчливо,
виното станало матен оцет, затоа што можеме. Оние што не можат, се маѓепсници на нашиот живот, дојдени да ги споделат со нас тие чуда. Ingrid Storholmen, Norveška. Noe sier ifra, noe som ikke slipper. Du er ikke magisk for meg. Vi er hverdag og liker det ikke. Fredag og det regner. Det regner hele dagen. Et oransje regn. Jeg vil gå alene. Det er vår og det regner. Jeg rømmer. Har alt rømt. Du rører meg ikke. Kyss meg i alle fall ikke, jeg faller om. I pistolen er det en kule. Ruletten vinner alltid. Jeg faller om av lettelse. Ansiktet ditt har alle aldre i seg. Gutten, spedbarnet, den gamle, den sterke, unge. Jeg ser deg bøye deg fram. Men du kysser meg ikke. 1 av 6 ganger kysser du meg. Kan du komme til å kysse meg nå? Thank you. Нешто ти кажува. Нешто што не пушта. Дека не си ми магија. Ние сме секојдневни и не ни се допаѓа. Петок. Врне. Врне цел ден портокалов дожд. Сакам да шетам сама. Пролете. И врне. Се повлекувам. Веќе сум се повлекла. Не ме допираш, барем не бакнувај ме. Се струполувам. Има куршум во пиштолот. Рулетот секогаш победува. Се струполувам од олеснување. Сите доби живеат на твоето лице. Момчето, бебето, старецот, силниот, младиот. Те гледам како се наведнуваш нанапред, но не ме бакнуваш. Еднаш од 6 пати ме бакнуваш. Да не ме бакнеш и сега. Чекам овде се додека не можеш да ме видиш повеќе. Те сечам на толку ситни делчиња, што постоиш на секаде, можам да те изгубам. Така, можам ли да те изгубам? Постоиш одстрана и ти. Руи Којас, Португалија. Dobro večer, Struga. Que exíguo impulso se move e não esquecemos. Em que dádiva de chão dançamos com os mais cantantes, onde estão as verdadeiras lágrimas que as não vemos. Após anos de retiro, lumes brandos, luz de círios, decorrido que foi o langor de sons pela geada, que bem remanesce no contorno poído das cidades, que graça confessamos ter decididamente tocado. Viemos de longe de patíbulos que ninguém contará, evocando pontos brumosos e vagas escolhas, a custo apartados da dor de uma época à outra sobreponte-se, para ver enfim as esquivas mansardas de onde partimos. Ainda a maioria sorria nos terreiros há tantos anos, e perceber que o caminho se faz lançando mão do que nele continuamente resvala inaudível, apagando-se. O tempo vai sendo abolido, é o tempo da chama sobre a água, e fomos a miúdo derivando do maior para o mais justo, imersos no ruído de fundo de uma escadaria, pouco a pouco premindo a vida ao tamanho último. É essa porção da biografia toda vez mais nítida, na qual só um recolhimento, tal a subir-se um vão de escada, é a raiz do que em favor de nós fizemos,
a alegria que emana após o cativeiro. Каков ситен, трепетлив импулс никогаш сосема не забораваме. На која возвишена земја танцуваме со мајките што пеат. Каде се вистинските солзи што ние не ги гледаме. По години повлекување, тивок оган, светилка од свети, по вкочанетоста на звуците со мраз покриени и нивното задржување по излижаните контури на градовите, кој Божи дар признаваме дека вистински не трогнал. Потекнувајќи од далеку, од бесилки за кои никој нема да кажува, со магливи споеви и избори запишани на нашите лица, фатени меѓу болката на едно доба и добата што следи, гледаме дека колибите од каде заминавме, каде со години повеќето луѓе се уште се смееја по дворовите, се едноставно изгубени, и дека го градиме патот ставајќи ја раката врз нешто што постојано ни се измолкнува, бледне, беззвучно. Времето се укинува, епохата на огнот е над епохата на водата. И повеќе пати се поместивме од универзалното кон екзактното. Обкружени од звукот на скалите во заднина, постепено збивајќи го животот во една конечна величина, тој дел од нашата се поточна биографија во која едноставното повлекување, како кочувањето по неколку скали, е суштината на тоа што го сторивме во наша полза. Среќата што изнедрува во трагата на нашето заробеништво. Евгений Рейн, Русија. Добрый вечер, Македония! Венецианский кот Иосифу Бродскому. О чем ты думаешь спокойно, с моста взирая на канал? Ты долго шел путем окольным, на набережных спуск искал. Ты ждал подмоги из лагуны, за высотой следил не зря, снимал и ставил караулы, где чешуя из янтаря. Тебя не привлекали толпы, ты был вовеки одинок, гулял ты по пьяцете долго, где вечность, что морской песок, отвергнув мелкие интриги, не удивлялся ничему, и у столба, где лев при книге, ты не завидовал ему. Тебя ловили частой сетью, ты поступал наоборот. Ты был один за всех на свете, простой венецианский кот. Все, спасибо. Венецијански мачор. Зашто размислуваш спокоен, од мостот гледајки во канал? Долго си одел по пат околен, спуст на кејови си барал сал. Си чекал припомош и блажини, од високо незалуд се си следел, си редел и менувал сегде стажи, и таму, кај панцирот е од седев. Никако не те завлекуваат толпите, самотник ти вечен си остана. Талкаше по пјацето ти надолго, кај вечноста ко песокта морска. Ти ја отфрли дребната интрига и воздишка ништо не ти ма ми троа. И лавот на столб кога држи книга, завист не сеќаваш ниту кон тоа. Се измолкнуваше и тромански, дури кога те ловеа со мрежен сет. Ти обичен мачор венецијански, за сите си единствен на овој свет.
Целимир Радулович, Србија. Radosni pozdrav za Makedoniju i Srbije. Pesma se zove Snovi svetog putnika. Posveta je za dušata na site koji ništo nemat, a se poseduvat. Jesi li video drevno slovo svetog Andreja? Hrista radi jurodivog koji kao stup ognjeni blistavi prolazaše kraj kule koju dizaše car Konstantin. A kad se otvori nebo, kao što se otvaraju prosta vrata zemaljska, iz njega se razleće jato lastavica. I golub snežno-beli što u kljunu nosaše zlatni list maslinov, spuštajući ga na glavu svetoga, jer mu srce beše u svetlosti. Na svetlo Božje na zemlji, za koje ne znavaše niko, sve dok ne prođe kroz mesto šatora davnog, do doma Božjeg, do oca svoga, zahvalan što ga nauči da kaže oprosti. Си го видел ли древното слово на Свети Андреја? Заради Христа јуродивиот, кој како столб огнен блескав минуваше крај кулата која ја подигаше царот Константин. А кога се отвори небото, како што се отвараат простите врати земски, од него се разлета јато ластовици. И гулаб, снежно бел, што во клунот носеше златно ливче маслиново. Спуштајќи го на главата на светиот, зашто срцето му беше во светлоста. На светлото Божие, на земјата, за која не знаеше никој, се додека не пројде низ местото на шаторот дамнешен до домот Божи, до таткото свој, благодарен што го научи да каже прости. Jan Deaconescu, Romania. Dobroveče, dragi prijatelji na Poezijata. Problema cu sufletul e foarte complicată. Ai intrat prin poarta lui Dumnezeu și mergi într-una, pe jos, călare, ori cu visul, și nu privești deloc în urmă, grăbindu-te mereu, fără să faci popas, ca și când trebuie să ajungi cât mai repede, nici tu nu mai știi unde. Nu te oprește nici vremea rea, dorul de cei dragi, nașterea copiilor ori moartea părinților, parcă ai fi o umbră ce devine tot mai mică în vârful drumului ce urcă acolo unde liniștea pietrifică aerul. Problema cu sufletul e foarte grea. Te întreci cu timpul, nu te mai odihnești, ai uitat să mănânci și să bei apă din căușul palmei și la un moment dat sufletul ce a rămas în urmă, sărmanul, atât de vlăguit și neluat în seamă. Doamne, ce mi-ai îmbătrânit sufletul de nu te mai prinde din urmă niciodată. Vă благодарам. Неспомогнато дете, душата. Проблемот со душата е многу сложен. Си влегол низ Божјата порта и без ден одиш, пеш, јавајки или сонувајки, и воопшто не гледаш назад, постојано забрзан, без да застануваш, како да треба да стасаш што побрзо и ти не знаеш каде. Не те запира ни лошото време, копнеш од помилите.
раѓањето на децата или смртта на родителите, како да си сенка која станува се помала, на крајот и патот кој накачува кон таму, каде што тишината го скаменува воздухот. Проблемот со душата мошно е тежок. Се тркаш со времето, не запираш никаде. Си заборавил да јадеш и вода да пиеш. И во еден миг душата ти останала назад, кутрата, толку истоштена, незабележана. Боже, колку ми остарала душата, па не ме престасува од одзади. Никогаш. Иван Штрпка, Словачка. Dobrý večer. Čarodejnica na jeseň. Otvorenými dverami prúdia pomalé vlny odvekého tepla. Mačka pradie v pokojnom jase slnka, svet zakrivený v jej očiach vyzerá tak, ako by sa nikde nekončil. Vchody a východy sú objavené. Na polici, oddelený za sklom, drieme čistý gram rádia. Unavená dlhým nachádzaním, bielovlasá na pozadí zajtrajšieho snehu, v stareckom kresle, Madame Curie sa slabo usmieva a ticho žiari. Ďakujem. Мадесница во есен. Низ отворена врата се влеваат последните бранови вечна топлина. Мачката преде на мирната сончева светлина. Светот свиен во неизините очи, изгледа не баре никогаш не ќе заврши. Се појавуваат влезови и излези. На полица, одделен со стакло, дреме грам чист радиум. Уморно од истражувањето, долго половина живот, белокоса, дури спроти утрешниот снег, на старечки стол, мадам Кари благо се насмевнува и тивко значи. Семин Серген, Турција. İyi geceler hanımefendiler, beyefendiler. Sen artık yoksun. Ayak diremen boşuna. Sana kaç kere söyledim yalnızım diye. Bir de ürkek ürkek dolanma yaban geyikler gibi. Sevişmeye izin yok. Yasak aşklara paydos. Kapadım, kilitledim, özgürlükle aramıza koca bir duvar ördüm. Koskoca bir küfürüm şimdi. Bir üfledim, söndürdüm güneşi. Darmadan ettim çopur suratını ayın. Mutluyum, şaşkına çevirdim gezegenleri. Seni inkar ediyorum. Seni duvara çiviledim. Seni yaktım. Seni şehrin en kalabalık meydanında. Seni bir kurtulabilsem sensizliğimden. Çekse kaybolsa bu yıkıntı, gitse hiç dönmese. Hiç hatırlamasa bu sokaklar ayak seslerini. Güçsüzüm biliyorum, tükenmişim. Bütün ışıklarını söndür. Sana yalan söyledim. Teşekkür ediyorum efendim. Без тебе те нема веќе.
И толку. Не можам да чекорам на празно. Колку пати ти реков дека сум осамен? И немој да шеташ околу мене како срамежливите диви елени. Не е дозволено водење љубов. Збогум на забранетите љубови. Се затворив. Се заклучив. Изградив еден голем ѕид меѓу мене и слободата. Сега сум една голема пцовка. Со еден здив го изгасив сонцето. Го уништив лицето на месечината. Среќен сум. Ги избезумив планетите. Се откажувам од тебе. Те заковав во ѕид. Те запалив. Во преполните улици на градот тебе само да можам да се спасам од самотијата без тебе. Да може да ја снема оваа рушевина и никогаш да не се врати. Улиците да не го познаваат гласот на твоите чекори. Знам дека сум немоќен. Уништен сум. Изгаснете ги сите светла. Те излажав. Уша Акела, Соединети Американски држави. Namaskar from India and hi from America. Ferrying on the Ganga alone. Making pilgrimage, I fell in love with Kolkata on its waters. It was the moment I was perfectly at peace with aloneness and loneliness and all its intermediate variations. I became nameless on these waters, sliding around the boat, dusty grey silken threads intertwining, a carpet coming undone. Rammed with people and smells of bodies close to each other, I was senselessly happy. The litter bobbed by, dried marigolds and weed. On the banks drifted edifices of faith, Belur, Vivekananda, Ramakrishna, the Mother. Wordless chants hummed within. Perhaps it was only breath, paying homage to breath. The temple of Dakshineshwar's rippled cream and red domes, the goddess pointing mehendi-stained palms inward. At the end of the journey, the skeleton of a goddess, an angled straw body, so simple a corpse, so naked a reality, it was matter of fact. The boat emptied its mind of us. I knew Kolkata would call me again and again and again. Sitting on the back steps, truly alone, I sipped garam chai, the sun a vermilion dot on an eternal forehead. Thank you. Преминување на ганг со траект сама. Наджилах се влюби во Калката, на неговите води. Беше момент, бев сосема помирена со осаменоста и самотијата и сите нивни варијации. Станав безимена на овие води, лизгајќи се околу чамецот, пепеласто сиви свиленкасти нишки, испреплетени килим што се расправа. Вклештена со луѓе и мириси на тела блиски едно до друго, бев несвесно среќна. Отпадоците се препелкаа, сув невен и треви. На бреговите се нафаќаа зданија на вера. Белур, Вивекананда, Рамакришна, мајката. Песни без зборови зуеа одвнатре. Веројатно беше само здив кој оддаваше почит на здивот. Божицата која покажува кон мехенди бојосана на дланките одвнатре. На крајот на патувањето, скелетот на Божицата, тело на прекршена цевка, толку прост леш, толку гола реалност беше суштината. Чамецот си го испразни умот од нас. Знаев дека Колката ќе ме вика пак и пак и пак.
Седејќи на задните скали, вистински сама, си турив гарам чај. Сонцето, црвена точка на едно вечно чело. Васил Макно, Украина. Доброго вечора. Good evening. Приблудний син. Якщо євангельській притчі, що саме читають у сільській церковці, батько вибігає назустріч синові та наказує слугам перевдягти його і заколоти для нього ягня, то мені мусить світити бодай слабке світло в якійсь із кімнат на 6-му поверсі. Але темно. Ніхто не чекає. Або поснули, бо вже за північ, або поїхали кудись і ключі не залишили у сусідів. Може піти до найближчих приятелів, вони так радо приймали мене на нічліг, поки ще не були одружені, і так вдячно слухали мої вірші. Однак на митниці конфіскували мій записник «Боротьба з тероризмом», а на пам'ять ані адрес, ані телефонів не згадаю. Якщо читають євангельську притчу про блудного сина в сільській церковці, то мусить хтось відчувати найпекучіші слова і стояти на дворі з непокритою головою, на яку сиплеться сніг. Дякую. Блуден син. Кога во таа парабола во Евангелието, што сега се чита во селското црквиче, таткото притрчал да го пречека својот син, повикувајќи ги слугите да го облечат во најубава промена и да му заколат теле. Тогаш за мене би требало да свети барем некоја слаба светлина во една од собите на 6-тиот кат. Но темно е, никој не чека. Или заспале, зашто е полноќ. Или заминале, а не оставиле клуч кај соседите. Може би треба да одам кај најблиските пријатели. Многу имаа кејф да преспијам кај нив. Пред да се оженат и толку благодарно ми ја слушаа поезијата. Но на царина ми го запленија адресарот, борба против тероризам, а не им ги памтам адресите или телефонските броеви. Ако ја читаат таа евангелска парабола за блудниот син во селското црквиче, тогаш некој сигурно длабоко го погодиле зборовите и стои надвор со главата одскриена, а врз неа паѓа снег. Арлан Ердин Окир. Монголија. Арга барсан бүсгүй амраг сэтгэлийн эсийг эд яаж мэдэх вэ? Арвжаа. Цагаахан дайсан зэнкрийхэн мөрх зүү. Сахилан зүхтах хар зэрхэмсэг говцсэглэн чамайг хараад аргаан бардаг би. Цамцаан тайлж урж тастмаар галзуурмаар болдог би. Чамайг бодоод аргаан бардаг би. Шархтай юм шиг шаналан хэвддэг би. Цэцгийн дэлбэ шиг гарын чин цээжин дээрэн байнагд зүүдэлдэг би. Өн мөнхөд чамайг зүүдлэн унтах юмсан өглөө болсон байхад уур хүрдэг би. Чамайг хараад аргаан бардаг би. Зөрөөд өнгөрөхөд чин нэргэн харж зүрхэн авч араас чин шидмээр болдог би. Арга барсан бүсгүй чи. Жена која ме излудува. Те гледам. На крајот сум на мојот ум. Белата наметка, витката линија, твојот нежен врат и рамења.
твојот блескав поглед, твојата горда елеганција. Те мислам, на крајот сум на мојот ум, речи си полудувам, да ја соблечам кошулата и да ја искинам. Лежам долу, во болки, ранет во мислите, сонувам дека на моите гради се твоите раце како цветни пупки. Би заспал за секогаш, само да те сонувам тебе. Но, кога ти осамне утрото, луд сум на себе си. Те гледам. На крајот сум на мојот ум. Кога се разминуваме, по тебе гледам и срцето би го фрлил по тебе. Ти, жено, ме излудуваш. Почитувани, добивајќи ја веста дека токму тој е годинашниот лауреат на Стручките вечери на поезијата, поетот Ко Ун во своето послание напиша: постоеше едно златно доба на поезијата, кога луѓето за прв пат почнаа да поставуваат светилници кои гледаа кон полунебието на океаните од овој свет и ги испраќаа своите зраци водилки. Од тогаш светилникот е синоним за поезија. Јас сум убеден дека поезијата ќе продолжи да ја извршува улогата на светилник во иднината на човековата историја. Почитувана публико, нека ова издание на манифестацијата Мостови со сите пораки многојазични кои избратимено вечерва испраќаат зраци водилки, сотлее и во вас светилник, кој ќе свети ко подсетник дека во сето бездушно секојдневие и во сите вртлози во кој е сплеткан светот, останува место и за поезијата. И од тоа место на поезијата светот се пројавува во една пубава светлина и појасна смисла. Receiving the news that he is this year's laureate to Struga Poetry Evenings, in his address to the festival, the poet Ko Un wrote, "There was a golden age of poetry, when people first began to set up lighthouses that gazed toward the horizons of this world's oceans and sent out guiding beams of light. Since then, a lighthouse has been a synonym for poetry. I am confident that poetry will continue to perform the role of a lighthouse in the future of human history. Respected audience, let this edition of the Bridges ceremony, with all of its messages in different languages, which, like brothers and sisters, send beams of guidance this night, create a lighthouse inside you, which will shine on as a reminder that despite a soulless existence and all the whirlpools and entanglements in the world, this shall remain a place of poetry. And from that place of poetry, the world manifests itself in a greater light and a clearer sense." Ве оставаме со добра мисла и надеж дека во вашите животи ќе отворите повеќе прозорци од каде ќе се наслушува стихот. Поезијата му треба насушно на човекот и човекот насушно и е потребен неа. До следното 54-то поетско издание на Стручките вечери на поезијата ви посакуваме секое добро. We leave you with the thought and hope that you will open more windows in your lives from where you will listen to the verses. Mankind existentially requires poetry, and poetry existentially requires mankind. Until the next 54th edition of Struga Poetry Evenings, we wish you all the best.